Трансакцијските советници што ги ангажиравме, тоа се правни консултантски фирми, PricewaterhouseCoopers, Deloitte, некој пат работи за нас. Големите ги потврдија односите. Денеска од Сабајле ме информира дека нашите сугестии дадени преку PricewaterhouseCoopers, кој што е ангажиран за одредени замерки на договорите и меморандумите што ги потпишуваме за оваа инвестиција во Грција што ќе имаме како држава, се прифатени од Грција, така да овие денови веројатно владата ќе ги усвои и ќе ги потпишеме меморандумите. Наша намера е да вложиме со одреден процент во Александрополис гасниот терминал, кој што е во вредност од некој, ако не се лажам, 400 милиони евра, каде што има 170-180 милиони евра грант од Европската унија. Ние ќе партиципираме со 10%, Бугарија и Грција по големи земји се со по 20%, другиот е приватен капитал, но и 25% учествуваме во гасната централа, која што е веднаш до гасниот терминал, која што е меѓу 630 и 830 мегавати. Се зависи опцијата на електраната што ќе се избере, која што вреди преку 400 милиони евра, сигурно, таму ќе учествуваме со 25%. Тоа е значи продукција од некои 200 мегавати. Еден блок на рек Битола е 200 мегавати, колку да знаат граѓаните колку е вредно само инвестицијата во гасната електрична централа во Александрополис, каде што ќе вложуваме. Секако одлуките треба да ги донесе владата, јас кажувам намерата кон која што ќе објавиме сите детали кога ќе се постигне таков договор, но тоа е прво една обавина, една Грција во која што апсолутно не можеме да помислиме како да соработуваме и унапредиме соработка, каде што имаше навистина еден голем негативен набој, каде што имаше една кампања на граничните премини и обвинување нашите граѓани ако одат на морето. Денеска ние вложуваме огромни пари во обновливи извори на енергија, заменувајќи го нашиот јаглен, и тоа е домашна продукција створена надвор. Значи, тоа е голема работа што не се случува, но тука не застануваме. Јас најавив и кажав дека 6 компании се веќе тука со намера за инвестиции во гасни централи, во земјоделие, во медикал канабис, во фармација, вложуваат натре. Значи, од сите области се повеќе и повеќе доаѓаат. Дури за време на ковидот и после тоа е веќе ковид. Тие се не се погоди баш ова криза. Доаѓаат. Јас мислам дека толку голем мегданот за да напредиме соработката. Грција е со многу сериозна економија, таму има мултимилионерски компании. Мултимилиардерски компании, не милионерски, милиардерски компании. Еден Shell е главен таму, не знам, еден Митилинеос кој што е дојден овде и сака во Скопје да гради втора гасна централа. Не знам, еден PPC, државната компанија која што даде намера за градење на Чебрен. Други компании големи дадоа понуди за железницата, за коридорот 8, за огромните проекти зборам. Така да имаме толку големи перспективи кои што ќе значат работни места, високи плати, значи извоз со продукција од овде и секако зголемување на трговијата помеѓу Северна Македонија и Грција.